Сердечки фалави на сите што не мораше да замолам да почнеме. Очигледно дека овде влада е убава дисциплина и тоа ми е драго. Меѓутоа се надам дека во вториот дел на она што денеска го имаме замислено, ќе се вклучите малку повеќе опуштено и интерактивно, затоа што така е замислен, да ве слушнеме вас и вашите прашања. Јас сум Горан Игич од Фондација Идеја Југоисточна Европа и заедно со ЈЕС Инкубаторот денеска го организираме настанот кој што се вика 20 минути предприемништво, односно серија на дебати во кој што се дебатира за предприемништвото и предприемачкиот дух. Денешната тема е образованието не е пресудно за успехот на предприемачот, така како говорници ќе имаме доктор Владимир Трајкович од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство и господинот Стојан Вуичич, продуцент, режисер и кособственик на Dream Factory. Ќе ви го објаснам кратко концептот. Имаме по 5 минути за секој говорник, потоа имаме по реплика, реплика по 3 минути од говорниците и тие си поставуваат прашања меѓу себе по што следите вие. Денешнава дебата ќе ја отвори господинот Вуичич, така што повелете. Леле. Значи, супер што сте тука, мислам. Мене ми се јавија да тоа го кажам. Да ви објаснам зошто сум ја тука. Значи, може би вас и име во и мање више дали ви е познат или не ви е позната. Значи, јас немам завршено високо образование, тоа е број 1. Студирав филозофија на времето. И во моментот се занимавам исто така со некои студии на антропологија, ама Господ Боже кога тоа дали ќе го завршам и когаш. Меѓутоа тоа не ми направи мене проблем во кариерата која што ја имам. Инаку јас сум моментално работам во Dream Factory и сум извршниот продуцент и режисер кој што е заслужен за се друго, најновиот проект што го заврши Dream, тоа е Танцот на звездите на пример, што вие би знаеле. А меѓутоа и сум генерален менаџер на невладина организација Lunar, која што па од друга страна допринесе да се смени законот за велфер, тоа е за да мораат сите животни пред да бидат употребени за јадење, значи таму биени или било како да бидат омамени со струја. Значи ние работевме со години да се смени тој закон. Е се. Значи моето образование пред толку години се деси да студирам филозофски, да отидам за Германија и така натака. Денеска на пример сум начело на организација која што на моменти запослува и преку 80 луѓе. Заедно со исто така и собственикот на Dream Factory, еден од нив, значи со Огнен Антов. На моменти ние може да запослуваме од 80 до 100 луѓе од најразлични профили. Со тоа што никогаш не ме спречило тоа што, например, не сум го завршил факултетот да се осеќам дека јас немам доволно знаење. Многу се читало на времето, многу се учело и така натака, ама не било на факултет. Да не бидам погрешно разбран, значи апсолутно немам ништо против високото образование, имам против начинот на кој што, да кажеме, високото образование е конституирано, односно, мене многу пати ми се случува да дојдат едни од драмски, кои што ми се мене близки по работа, и ние сако ќе седнеме со нив, тоа, они практички не можат ништо да сработат сем теориски, значи многу време им треба за да влезат во некоја пракса. Тоа мене ми се случи пред 20 кусур години во македонска телевизија, демек требаше да се запослам, студирајќи филозофија напишав текст на кој што они се изнасмејава и така натака, значи не ми кореспондираше едно за друго. Од друга страна, мислам дека е многу лично. Значи, моите филмови се во сталната поставка на музеот на Холокаустот, да кажеме, ја ги подпишувам тие филмови, кои што си дел од образовниот систем на Америка. Никој никогаш не ме прашал дали сум завршил факултет. Значи, работев со Майкл Бернбаум, тоа може да не ги е познато, меѓутоа он е еден од продуцентите на Спилберг, например. Исто така, го направи филмот кој што ја представуваше македонското православие во Пијаченца на деновите на македонското православие. Исто така, бевме на во Русија на некои фестивали и така натака. Значи, ја таму никогда не добив прашање, дали јас сум завршил било што и како сум го завршил. Сараевски филмски фестивали и така натаму. Така да не мислам дека е присудно тоа што некој ќе заврши факултет дека ќе биде и успешен. Најповеќе зависи од него самиот. Факултетот е, верувам, добра основа, но ако не се вметне еден дел кој што ќе ве приближи вас до моментот на реалноста, пошто се е на крајот бизнес и од нешто мора да живеете, и погрето што ќе бидете супер програмери, ќе фалат вештини од типот на комуникации, јазици, односи со луѓе, каде треба да попуштите, каде не, каде треба да наметнете став, колку сте несигурни, дали сте сигурни. Значи, еве, ние со години идеме по тие пичинг, ние тоа го викаме, кога треба да презентираме филм во странство, например.
Са не те прашува таму како си завршил или што си завршил, него ти него го убедуваш бе. Мене ми треба твоите пари. Ние сме најпаметни, најболи, нај и зависи од човекот. Значи знам многу програмери, баш професорот ми спомна. Мене во танцот на звездите ми игра 5 или 6 програмери се у моментот. Значи и супер игра. Мислам настрано тоа што знае да програмира. Еден ми беше 20 ми бил финале. Мишо Спасовски беше во финале и Наташа Илиевска беше во финале. Така да, тоа е мојот став околу високото образование. Друго што ви интересира понатака, прашајте или било како ќе... Ви благодарам, точни сме со времето. Професоре, повелете. Здраво, јас сум Владимир Трајковиќ, работам како професор на Финки. Не сум сигурен дали знаете, ама во изминативе 15 години сум кооснивач или директно заслужен за основање на едно 7-8 компанији. Ако ги бројам бројот на луѓе што работат во тие 7-8 компанији денеска, мислам дека бројката е некаде околу 300 до 400 луѓе. Е, сега, ако се споредуваме, е веден факт. Оно што јас морам да кажам е дека исто така, не сум сигурен дека образованието само по себе е пресудно за да бидете успешен предприемач. Оно што е пресудно, како ќе го сватите вашето образование. Високото образование ви дава шанса да добиете знаење кое што е применливо и кое што е теориско. На вас е да изберете дали сакате да завршите факултет оспособени за нешто или сакате да завршите факултет формално и да имате парче диплома кое што работодавците најверојатно нема многу да го ценат ако не е пропратено и со реално знаење. Талентот, можностите, никој не ги успорува. Не може секој што завршил факултет да биде добар предприемач. Ама сметам искрено дека факултетот, доколку се разбере правилно, ќе ви ги подобри шансите да бидете успешни предприемачи. Морам да кажам дека сум потикнат и да дадам одговор на многу коментари што ги слушам и што ги читам по форуми кои, од студенти кои што отприлика идат вака, абе што ќе ти е факултет, земи научи некаков курс, ќе си правиш после пари сам, а факултетот не е овде да ве научи некаква синтакса, некаков конкретен јазик или некаква конкретна струка. Факултетот е овде да се обиде да ви даде структурно знаење кое што би можеле да го примените во реалниот свет. Тоа, подпомогнато со предиспозиции како што е талент, креативност и со малку ризик и храброст може да ве направи успешни предприемачи. Добро? Одлично, имате уште време. Уште време. Да. Колку од вас овде сака да бидат предприемачи? Што е предприемач? Да. Како би дефинирале успешен предприемач? Постои некаков термин кој што ќе пробам да го преведам од англиски најверојатно несречно. Популарен се вика серијски предприемач, значи предприемачите се бројат и во бројот на последователни успешни фирми кои што ги направиле, кои што работеле или се уште работат некакви луѓе и прават некакви сервиси и некакви продукти. Ева, јас ќе се отстапам долу. Добро, ви благодарам. Според форматот имаме реплики помеѓу вас. Дали имате реплика за... Тога да реплицирам, супер е тоа. Добро, ние? Па, јас единствено, освен за танцот за звездите и за информатичари, да ше имам. Заборави да спомне дека имената годишната победничка, мислам, исто така информатичар, што кажува... Значи имате шанса, ако завршите Финки, да бидете... Да, ако нешто друго, шансите да бидете успешни звезди се добри. Јас би сакал да се надополнам на коментарот, оно што не треба да се генерализира, јас себе би сакал тоа да биде како коментар или двоедно прашање. Станува збор за предприемништво, тоа е екосистем, значи постојат повеќе луѓе, повеќе карактери. Високото образование е исто така екосистем, постојат повеќе универзитети, во секој од универзитетите повеќе факултети. Кога станува збор за такви комплексни екосистеми, не можете врз на база на еден пример
да генерализирате на врз база на едно искуство да изведуваме заклучоци за сите останати. Она што е на вас како млади луѓе да изберете, прво доколку се решите да студирате, кој е најдобриот факултет што ќе ви постави во позиција, што ќе ви создаде знаење кое што е најдобро ќе служи за целта која што сте избрале, и второ, доколку тоа го направите, се запишете на студент, и она што мислам дека гостинот исто така го потенцира, да сватите дека нема да учите за оцена, туку ќе учите за вас, дека вие треба да се продадете, пошто јас се служувам дека на крајот на денот се представува некаква форма на бизнес во овој момент, во ово општество во кое што вие живеете. Ако учите за да го завршите факултетот, за да добиете дипломата, најверојатно ќе имате некаков ќарот, вашите роднини, поблиски, подалечни, пријатели, баби, дедовци, тие сите ќе сакаат да ве почестат. Ако учите за да го добиете стекнатото знаење, ќе си имате ќарот, за да го примените на што сте го научиле, ќе си имате ќарот од самите себе. Постојат голем дел на фирми кои што се основани од луѓе кои што не завршиле факултет, и сигурно ги знаете и вие дел од нив. Голем дел од нив се во информатичката индустрија, ние сме денес на факултет за информатика. Меѓутоа, замислете, лесно се дознава, и пробајте најдете колку доктори на науки тие запослуваат. И тоа ќе ви каже, мислам дека тој факт ќе ви каже се. Уште полесно се дознава со колкави фондови истите тие фирми што се основани од луѓе кои што не завршиле факултет, со колкави фондови тие даваат поддршка на врвни, не на било кој, на врвни универзитети. Кога ќе ги видите тие средства, исто така ќе ви стане јасно се. Ама повторно, треба да знаете дека квалитетно образование и образование е различно, успешен предприемач и предприемач е различен. Вие треба да се прашате кои се вашите цели. Благодарам. Да додадете нешто? Дека успешен предприемач мора да го разбирате уште пред да истапите од факултетот како дипломирање, како завршувате, затоа што имате вие предприемачи едно чудо, од тие што градат згради до не знам што прават. Меѓутоа, кога ќе им го погледнете билансот, дека они се... дека тоа само така звучи низ времето и не вложуваат во никаков напредок ни на вамо ни на тамо, значи ние запослуваме човек кој што е можеби еден од подобрите дизајнери во земјава со време на време, значи работи за нас за дизајн, за видео дизајн, кој што заврши исто така факултет и кој што работи индустријски дизајн, кој што не знам како ќе го примени воопшто некаде. Меѓутоа нас тој човек ни од доверба и он работи за нас. Сега нема да му го кажам името, пошто не ми се свиѓа тоа камерите. Ама, значи ние тој човек го земавме пошто ние тоа не го разбираме. Значи он завршил некакво образование, го разбира и си го земавме фирма. И автоматски ја како некој кој што е раководи фирмата си ја си минјам грижата. Не се грижам повеќе за тоа, значи имам човек што адекватно го разбира знаењето. Е сега негова среќа што го завршил факултетот. Значи беше таков и без факултет го земавме, тоа сакам да ви кажам. Дека пред се мислам дека личноста ги решава работите. Највише што ми помогна во режијата низ годиниве не е тоа што јас работев со, например, со Белградскиот факултет за драмски уметности, него што завршив некаков си облик, тоа е во Белград го завршував. Бихевиорална психологија, тоа нема врска со нешто друго. Видевме таму на курсиви, нема се. Е, значи, тоа е примерот, немав ја, пошто вие во режија ќе научите пет основни работи и тоа ќе изгледа технички добро. Верувам дека и во програмирање исто така, не се разбирам, ама ичу тоа. Значи, ќе седнете нешто, ќе испрограмирате, окей. Како ќе го продадете тоа некому и како на крајот од криштата ќе се договорите за вашите услови? Тоа мислам дека исто така е многу, многу битно и дека тоа е тоа. Што сакам да го кажам? Благодарам. Повелете со прашања. Ако немате, ја ќе почнам. Што сакате прашање? Абе, ќе не обвина дека не сме успешни, дека сме ве тренирал да не прашуваме. Ето. Кој ќе се пресрами? Ај ти прашај, може. Ајде, јас ќе прашам. Ајде, ви имам. Ето, Повели. Што ви кажаме на тоа дека е еден од најуспешните предприемачи на Сутрија? Да. Па ние нема факултет и тоа да ваше. Па јас мислам дека веќе дадов одговор. Па проверете колку доктори на науки работат во нивните компании. Проверете колку од нивниот профит се слева како буџет во
квалитетни високообразовни институции. Мислам дека е тоа подобар одговор од било кој што јас можам тука да го толкова. Ја не знам дали гледавте, ќе се надоврзам на ова, пред некој време се доделуваа награди за научни достигнувања во Америка, истиот од Facebook ги доделуваше и Google беа таму и сите нема веска. И они доделуваа награди на луѓе што кој ќе ме погледнете биографијата се од доктори на науки па нагоре. Така да предпоставувам дека и КНИФ е исто многу важно. Еве на пример, имам ја пријател кој што има завршено теориска физика. Кој што е можеби исклучителен теориски физичар. Немаше тоа како да го направи, заврши некои Microsoft курсеви, заработува 5 пати повеќе него што би заработувал како професор по физика било каде, а е системски инженер, значи. И са ја двај чекам да поминат години да го прашам буквално тоа прашање. Што правеше 100 години на тој факултет, зошо не? Чи он не се погрижи апсолутно да отиде некаде да се... Тој менеджерски дух воопшто го немаше во себе. Ја заврши супер физика. И работи како програмер. И тоа дојде кај нас ке одржуваме мрежите, што уште поише го гризе вака у себе, ама тоа бе. Прашувајте луѓе пошо. Кажете се. Овеле. Како ќе ми пресира, кога една работа што може да одбудете, што е најбитна до дека сте речели факултет, трајка да тоа? Јас до дека сум учел на факултет? Да. Како да го систематизирам пристапот кон решавање на проблеми? Како ви да се? Значи имате проблем, проблемот ви изгледа како огромна планина. Мене факултетот ме научи како да поминам таа планина и да можам да заспијам навечер, нали, мирно, да не ме фаќа трема, да не ме фаќа страв. Никогаш до крај нема да се ослободите од тремата и стравот, ама ако знаете дека има принцип, тогаш е тоа нешто што е многу корисно. Дали вас факултетот тоа ве научил, најдобро ќе си проверите ако ви посочат некаква книга за некаков проблем. Ако зимате ја читате страна по страна, не ве научил, ама ако знаете како да го најдете тоа што ви треба во книгата, ве научил. Други прашања? Добре, јас ќе прашам, спомнавте двајцата дека образованието е важно, меѓутоа не е пресудно за еден човек да биде добар предприемач. И тука имавме прилично интересни споредби и примери. Јас имам една дилема, еве можеби за оние кои што исто така не студираат или нема да студираат или нема да го завршат образованието. Во принцип пазарот наш ги селектира кадрите кои што ќе ги, односно одредени фирми ги селектираат кадрите кои што ќе ги запослат најмногу по образованието кој што го имаат. Која е сугестијата, може би вие тука повеќе можете да помогнете, која е сугестијата за луѓето кои што ја знаат проблематиката, а немаат образование, при барањето на работа или при керирањето на бизнис, затоа што сум сигурен дека со многу повеќе пречки се соочуваат отколку оние кои што имаат формално образование завршено, па потоа се може би лоши изненадувања во своите фирми и така натаму. Бе, тоа не е ни малку. Прво, наше општество такво какво што е, не сум сигурен дека нуди многу адекватни решенија на ова што ти мене ме прашуваш. Поготово во основа на тоа што, еве, например, ќе се искористам за тие луѓето што завршуваат некакви факултети кои што после тоа ќе бидат употребени во некој. Значи, прво, ние немаме производство. Значи, на колку ние можеме да одговориме на потребите на тие луѓе кои што завршуваат високо образование? Значи, да, супер. Реалната вистина во системот вика, ако сум ја основач на фирмата, вие не може да заработувате поише од мене. Значи, сакам да ви кажам дека прички, тоа ќе ви го одговорам покасно вас. Значи, проблемот лежи во тоа што вие кој ќе барате работа, ќе дојдете и во нашата фирма, например, никогаш не сме запуслили, правилото вика дека никогаш не сме запуслили роднини. Ние не запуслуваме никогаш што имаме роднински врски. И после тоа доаѓа човекот и вика, ја им завршено, ја им завршено, ја им завршено, ја им завршено. И ја викам, добро, окей, супер сме. Мене ми треба системско решение на мрежа, имавме пробивање на тоа фаерволи, како го викате вие, некои документи, чуда врагови во тоа информатиката. И ние викнавме на човек и рековме, дајте мрежа во среди. Не го прашав дали има завршено или нема завршено. На крајот на денот мрежата беше средена, да кажеме. Беа вратени протоколите назад и така натаму и така натаму. Ја реков, окей, значи ни на крај памет, мене лично, меѓутоа,
Предпоставувам дека вие кога ќе дојдете еден ден да барате работа со вакво образование и ќе имате позади себе диплома од реномиран институт или факултет, дека вас психолошки полесно ќе ви биде. Ќе ви остане само да видите дали ви одговара профилот од другата страна на работа. Инаку, што се случува? Јас сум можеби во една повластена позиција дека сум стигнал до кај што сум стигнал. Иначе, како да ви кажам, значи секако мислам дека луѓето со високо образование имаат подобра барем стартна шанса. Значи, барем стартна шанса. И пак од вас ќе зависи после тоа се. Значи, како да ви кажам, е мојот пријат Огнен Антов конкретно, ја доби највисоката награда во Македонија и когаш добиена за документарен филм Златното срце на Сарајево. Нема завршена антропологија, никогаш не ја завршал, мислам. Но тоа не му сметаше да стане и да одржи говори, не знам што и да биде сигурен у себе дека ги има знаењата за филм потребни кои што треба да се направи така натаму и така натаму и така натаму. Не сум сигурен дека тој генерален пример единствен. Тоа ви значи за работа. Значи, ако вие мене ме убедите дека вие знаете што правите и ми ја симнете грижата од тоа дека јас ќе се грижам дали столчето ќе биде направено така како што треба или не, затоа што знам дека вие знаете да го направите, тоа е можеби најдобрата препорака за вработување воопшто. Значи, нема како другачи. Нормално. Повелат? А, го смеам, јас? Да, секако. Значи, прва јас можам да одговорам на вашето прашање дали е присутно високото образование да се биде успешен предприемач, со контра прашање дали е присутно да знаеш да... дали е присутно да бидеш врвен уметник ако не знаеш да ракуваш со бојци. Најверојатно не е ради тоа што нема да стикаш слики. Так, ама од друга страна, дали е присутно да бидеш врвен хирург ако не ја знаеш анатомијата на човечкото тело? А, сега тука малце станува пострашно, нели? Така да не можеме да генерализираме, зависи од тоа во која индустрија сакате да бидете предприемач, каков тип на работа сакате да реализирате. Прва работа. Втора работа, сега повторно кон публиката, затоа што прашањето беше во нашето општество некако, па има ли работа или нема работа, ако сте се запишале на факултет со цел и се ограничувате дека вашата работа и идните работни места мора да бидат само во еден било каков затворен географски регион, читете Македонија, тоаш веќе во старт имате мал проблем. Значи, јас мислам дека кај вас сите треба да размислувате дека сте еднакво вредни, еднакво добри, како било кој што има ист тип на предзнаења било каде во светот. И ние бар на нашиот факултет се трудиме тоа да ви го обезбедиме. Ако сакате, можеме факто да кажам. Значи, минатата година бевме најго технички факултет кој што пушти убедливо најголем број на студенти на мобилност по другите универзитети во Европа. Огромниот дел од нив се врати успешно и просекот на положени испити беше поголем него просекот што го добиваат кај нас. А уште поинтересно беше што пративме тројца студенти во Америка кои што избора предмети од повисок степен на студии, некои од постдипломски, и се вратија со просек А, што кај нас би било 10.0. Па дури беше и чудно како е тоа во Америка, нашите студенти постигнуваат задоволителни резултати. Знаете што е разликата? Разликата е во условите, разликата е во средствата, разликата е во вложувањето. А, например, таму се полага испит дома. Дома. Ти го даваат испитот и ви кажат, еве, врати се за две недели. Ви изгледа смешно? Знаете што е разликата? За да добиете право да полагате испит дома, треба да платите 40.000 долари. Вие дадете 40.000 долари, па ако мислите дека ви е паметно да препишете од некој и да ги потрошите тие 40.000 долари, да го земете документот, еве, знам, супер. Ама јас на ваше место би играл, сам ќе го решам, зашо мене ми е битно да научам тие 40.000 долари, треба да ги заработам и да го вратам назад. Ако така го третирате вашето образование тука, ќе немате никаков проблем. Благодарам. Прашања или да затвараме? Јас ви благодарам на сите за присуството, мораме да го завршиме ова интересно дружење. Ќе ви порачам само, знам дека сте млади и јас сум бил во тие клупи студентски, не на овој факултет, на некој друг.
прашувајте, поставувајте малку повеќе прашања, така и предприемништото полесно ќе ви оди. Поздрав од нас!